Добро вечер, почитувани. Добро дојдовте во најновото издание на Само вистина. Јас сум Јана Јосифовска, мои гости вечерва како што и најавивме, Арта Билјали Зендели, подпредседателка на ДУИ. Добро вечер. Добро вечер, благодарам на поканата. Бране Петрушевски, пратеник на ВМРО ДПМН. Добро вечер и за вас. Добро вечер, благодарам за поканата. Арта, ќе почнам со вас. Законот за прекршоци со кој што треба да стартува Safe City системот од 1 февруари, денеска го доби потребното двотретинско мнозинство во собранието, но она што остави впечаток е дека пратениците од ДУИ пред 3 дена најавија дека ќе го поддржат на пресконференција, но денеска не го гласа. Што се случи, зошто се премисливте? Не е дека се премисливме, ние начелно сме за почитување на правилата и за санкционирање на прекршителите на правилата, па било тоа да се и правила во патниот сообраќај во овој случај. Меѓутоа имавме одредени дилеми, одредени недоразјаснети работи во законот, кои што нашата координаторка на пратеничката група госпоѓа Рина Ајдари постојано беше во координација во собранието, колку што сум информирана и мислам дека точно сум информирана, воспоставувајќи ги барањата за двојазичност на СМС пораките, кои што се во согласност со рамковниот договор, со Уставот, со Законот за примена на јазиците, воспоставувајќи го барањето за примена на законот во целата територија на државата, бидејќи инаку тоа не е закон што важи само во одреден дел, значи што експлицитно ќе важи, ќе се применува само во одреден дел од територијата, мислам дека не ги исполнува основните формални белези да се биде или да се нарекува закон. Имаше и некои други барања кои што требаше, пошто имаме и дилеми, имавме и се уште ги имаме тие дилеми во врска со приватноста и заштитата на приватност на луѓето кои што ќе се сликаат, кој ќе се слика све, како ќе се слика и каде ќе завршат тие слики. Имаше и министерот за внатрешни работи во едно интервју. Јас искрено не можев до крај да разбирам што ќе се случи со тие слики или со тоа дата база на слики што ќе се формира од Safe City системот. И исто така овој закон мислевме и се уште мислиме дека е и во спротивност со еднаквоста на граѓаните, бидејќи одредени граѓани ги става во надредена позиција во однос на другите. Еднаквоста значи еднакво да се применуваат и санкциите, еднакво да се почитуваат и правилата. Во овој случај тоа го немаме. Координаторката во последниот прес, мислам дека беше во вторникот, најави дека начелно да, и начелно да, бидејќи да, ние сме за почитување на правилата, но без тоа почитување да значи кршење на редица други правила кои што исто така треба да се почитуваат и треба да се дел од законот и од примената на законот. Да, но само да појасниме. Ајдари на пресконференцијата, јас ја следев и точно ја прашавме, начелно да, меѓутоа бевте експлицитни дека ќе поддржите, но дека во координација со МВР и експерти, сите оние нејасноти и забелешки кои што ги имате, дополнително ќе оставите простор да бидат решавани и доколку нема волја, спомена дека дополнително можеби ќе се размислува да иницирате нови законски измени, но дека сега ова законско решение ќе биде поддржано од ДУИ што произлезе од лидерската вклучка. Начелно да, начелно стои ова, меѓутоа јас се сеќавам, јас следев Рина, кога рече дека до петок има време да видиме, со тоа се подразбира да видиме што ќе се случи до петок. Денеска изгледа сите тие сугестии или барања кои што беа цело време воспоставени и тоа тие се барања засновани во Уставот, засновани и во правниот систем, во правниот поредок, на начинот на кој што треба да функционира и да се имплементира овој закон. Не се овие политички барања на ДУИ. Овие се правила кои што важат за секој закон. Не може законот да важи во еден дел од територијата, да не важи во друг дел. Не може законот да крши редица други закони, а згора на се да го крши и Уставот на Република Северна Македонија, па и мировниот рамковен Охридски договор. На крајот на краиштата тие барања не се зедоа предвид и затоа денеска пратениците од ДУИ и други пратеници албанци гласаа против. Исто така против гласаше и Социјалдемократскиот сојуз, колку што видов. Петрушевски, како ги коментирате ево овие аргументи? Имавме можности претходно и од СДСМ да слушнеме. Дали ќе ги земете во предвид, фактички еве од ДУИ велат законот е неуставен, имаат низа барања за висината на казните, за кој се ќе ги собира и следи податоците? Сите барања ќе се да земат во предвид, тоа
беше и производ од лидерската средба, каде што лидерите седна и разговараа, впрочем, и за овој закон за прекршоци. После тоа имаше координација на ниво на координатори на пратенички групи, имаше и посебна координација со координаторот и дел од пратеници на ДУИ, на која што преку видеоврска беше поврзан и министерот за внатрешни работи, кој што во тој момент не беше во Република Македонија. И сметавме до тој момент и после изјавата на нивниот координатор, односно координаторка, дека се надминати сите недоразбирања. Ве изненади вас? Апсолутно да, искрено да. И сметам дека овој потек на ДУИ не е од аспект на овие аномалии на системот или на законот, кои што ќе ги образложам дека се спротивни на она кој што се збори, туку мислам дека е некаков обид за некаква уцена на владачкото мнозинство, користејќи го овој закон и некои други закони кои што треба да следат. Од аспект на ова кое што го говориме, за двојазичност, најодговорно и министрот, еви јас овдека тврдам, дека во согласност со сите важечки позитивни прописи во Република Македонија, записниците ќе стигаат на јазикот на кој што е заведен граѓанинот во личната карта. Пример, доколку националноста му е албанец, ќе му дојде на албански јазик записникот и тоа е имплементирано во системот. Јас и по професија сум инженер по информатички технологии, сум работел на дигитализација на административни процеси и тоа е нешто кое што не зависи од етникумот, од волјата, од било што, дигитализацијата си има јасни правила и тоа ќе биде така. Во делот на известувањата на пораките, кои што стигаат како SMS и сега не се на, односно се на македонски, ама се со латинична белешка. Значи сега не се ни на македонски, ако сакаме така да зборуваме. Значи тоа е известување кое што не е акт кој што произлегува од министерството. Тоа е обично известување. Она кое што е акт, како извештај, записник и она кое што значи законски уредена материја, апсолутно ќе биде на јазикот на кој што го говори, односно двојазично во случајот. Во делот на важењето или неважењето на целата територија. Најпрви законот за прекршоци за кој што говориме важи апсолутно на цела територија на Република Македонија и тука нема исклучоци. Она која што се имплицира е опремата која што е поставена во Скопје, Тетово, Куманово и на коридорите 8 и 10. Тековно целата ова година ќе биде поставувана опрема и на други локации, и на други места и во други градови апсолутно согласно очекувањата на Министерството за внатрешни работи е од 1 јануар следната година целата територија на Република Македонија да биде опфатена со опремата на Safe City. Инаку законот важи за сите. Дали ќе биде санкциониран сообраќајен прекршок преку камера на Safe City или ќе биде санкциониран прекршок преку мобилен полицаец, апсолутно ќе биде казнет и законот важи за сите подеднакво. Во делот на приватноста исто така објаснивме, ние имаме закони во Република Македонија, закон за заштита на лични податоци и низа на други закони кои што ја уредуваат оваа материја. И она кое што е многу битно, не е ова прва камера која што ја поставуваме на територија на Република Македонија, па сега одеднаш да се појавуваат сомнежи. Ние имаме низа на камери кои што се и во делот на Министерството за внатрешни работи и претходно поставени и во на улици, на булевари, кои што и ден денеска постојат, кои што се користат во нивното секојдневно работење, така што се ова е уредено. Меѓутоа, јас морам да напоменам, доколку на ДУИ им пречи, не знам од кои причини, затоа што јас како кумановец сум среќен што Куманово е дел од овој проект, затоа што и бројките тоа го потврдуваат, затоа што се намалиле бројот на сообраќајни несреќи во Куманово и е заштитена безбедноста на Куманово и како пратеник ќе работам овој проект да функционира на целата територија на Република Македонија, меѓутоа овие три града, Скопје, Куманово и Тетово, не ги одбра оваа влада. Овој проект започна во време на претходната влада. И ДУИ ќе треба да го постави прашањето до Назим Буши, доколку уште член на ДУИ, доколку не го фатил неговој бран на одчленување од ДУИ, зошто тогаш Назим Буши не ги истакнал овие уставни повреди и сите овие забелешки кои што ги имаат од ДУИ, кога нивен член, како нивен кадар, бил заменик министар за внатрешни работи, токму кога биле утврдени овие правила на игра. Ние го наследивме проектот во фаза во која што го наследивме, не биле способни за жал да го реализираат претходната влада 7 години, го преземаме, го реализираме и тоа се фактите. Она кое што мора да го знаат сите е дека овој проект дава резултати уште во тест фаза, тоа го потврдуваат бројките, и она кое што треба да го знаат сите е дека не завршува тука, туку ќе биде имплементиран низ целата територија на Република Македонија. Повелете. Добро, ќе почнам од почетокот, дека
ваш став е дека ова негласање на ДУИ денеска не се однесува врз аномалиите што ги содржи овој закон, туку е поради некоја друга причина, ако може вака да ве парафразирам. Дали ДУИ го оценува владачкото мнозинство и со што? Законот помина, ДУИ е во опозиција, тие треба да се бават сега со реалниот економски раст кој што го ветија и со многу други работи кои што ги ветија во текот на програмата, пошто ДУИ е во опозиција и еве не им го гласа Safe City, не им го гласа народниот правобранител и би сакала веќе да се одлепат од тоа дека ДУИ, туку да продолжат да работат и да испорачат тоа што го ветуваа 8 години додека ДУИ, особено 8-те последни години, додека ДУИ беше на власт со Социјалдемократскиот сојуз, а тие во опозиција. Почитувам Петрушевски, оваа поддршка не е дадена бидејќи ДУИ како политичка партија го слуша гласот на граѓаните. Ние знаеме, особено во Западна Македонија, колку граѓаните се незадоволни и како ја сметаат за дискриминаторска, за жал, оваа пракса на воведување камери во Куманово, Скопје и Тетово. Бидејќи се руши еднаквоста. Ти не можеш да ми кажеш дека не се руши еднаквоста ако законот се применува и важи експлицитно според словото на законот, ќе се применува само во Куманово, Скопје и Тетово. Се согласувам дека имате дадено ветување дека после една година ќе се воспостават камери во други градови, таман работа да го немаше и тоа ветување. Меѓутоа, би препорачала подобро да немаме противуставен закон, отколку да постои еден противуставен закон, бидејќи ќе падне и во Уставниот суд. Ако Уставниот суд малку сака да делува како вистинска правна институција или институција која што дели право. Известувањата викате дека се сега само на македонски јазик, но со латински букви, да, пошто сум примила едно известување до сега и меѓутоа викате дека санкциите, постапките, записниците, све ќе бидат, актите, формалните акти. Значи ли тоа, сега ме интересира и за мене, но и за јавноста, значи ли тоа дека СМС пораките, првичните што ќе се праќаат и во иднина, ќе останат по ваков терк? Не, важи. Ова да го разјасниме за граѓаните. Значи и известувањата тврдите дека ќе бидат пратени и на албански јазик, односно на јазикот на кој што ние зборуваме. Доколку навистина значи ако намерата е навистина да се воспостават камери на секаде, што не се сомневам, знам дека имате правници во вашата партија кои што ги знаат овие работи, пошто не открив некоја правна филозофија, туку тоа се општо познати работи за сите правници, да почекаме уште 11 месеци. Нека бидат малку по-активни полицајците, сообраќајните полицајци, нека бидат малку поажурни и поактивни, исто така и судовите кои што ќе примаат кривични пријави и прекршочни пријави за извршени прекршоци и кривични дела. Нека бидат малку поправедни во начинот на кој што ќе ги осудат извршителите на тие прекршоци и кривични дела. И мислам дека за 11 месеци, ако чекаме за да бидат сите задоволни некако, дека на секаде ќе се брани животот и на секаде ќе се казни прекршителот, мислам дека ништо нема да губиме ако чекаме. Што се однесува до фактот што го споменувате дека законот е од Назим Буши и ние треба сега да бараме одговорност од Назим Буши, законот е испратен до собрание од оваа влада во која што не е Назим Буши министер, ниту заменик министер, туку имате други министри и друг состав на владата. И не знам, секогаш се обидувате некоја вина да има ДУИ. Уште еднаш ќе ви кажам, ДУИ е во опозиција скоро 2 години, одлепете се од таа веќе етикета или од тоа барање и гледајте да испорачате резултати конкретни за подобар живот на сите граѓани. Јас мислев дека се дискриминирани оние граѓани кои што немаат сефсити. Сега гледам дека ги сметаат дискриминирани граѓаните кои што имаат сефсити. Обратно гледам на работи затоа што се работи за безбедност. Не бране и тие. Јас обратно гледам на работи, ви сега ќе ви кажам зошто. Добро, тоа е ваше гледање. Да го тоа аргументирам со бројки.
значи на територија на СВР Скопје. Декември 24, јануари 25 сме имале смртни случаи 11 како последица на сообраќајни несреќи. Во периодот од како функционира без казнување, Safe City, безбеден град, без казнување, само во тест периодов, значи од декември 25 до јануари 26 имаме само 2 смртни случаи, што значи дека 9 животи веќе се спасени ако зборуваме од аспект на човечки животи. Јас немам време да чекам, и како родител, и како пратеник, и како човек да чекам уште 11 месеци да ни се случуваат смртни случаи. Или да речеме, за 37% имаме помалку повредени како последица на сообраќајни незгоди истите овие периоди, или за 20 и преку 20% помалку незгоди. Или да земеме Куманово, каде што јас живеам. Во јануари 25 сме имале 40 сообраќајни несреќи, во јануари 26 до денешниот датум имаме само 15 сообраќајни несреќи, 60 преку 60% намалување на бројот на сообраќајни несреќи. Или да го земеме Тетово, каде што во јануари 25 сме имале 30, во јануари 26 22 сообраќајни несреќи, 26,7% намалување на бројот на сообраќајни несгоди. За мене овие бројки се доволен доказ дека овој проект дава резултати од аспект на безбедноста на граѓаните во сообраќајот. Благодарен сум на сите пратеници денеска и на делот кои што се од владачкото мнозинство и на оние кои што не беа, кои што го препозна исто тоа што го препознав јас и кои што дадоа подршка на овој закон. Меѓутоа, во законот за прекршоци никаде не стои дека ќе се казнува само во Тетово, Куманово и Скопје. Никаде не стои. Ќе се казнува на територија на цела Република Македонија. Она кое што е направено во време на Назим Буш, јас не можам да го абстрахирам, е одредувањето како проектна фаза, во кои градови ќе започне оние градови кои што се поголеми, кои што имаат соодветна инфраструктура и така натаму, сега тоа се експерти кои што цениле, претпоставувам, не знам. Меѓутоа, Назим Буши бил заменик министер кога е одредено дека опремата ќе се поставува на овие 3 града и е започнато да се поставува на тие 3 града. Не е законска оваа норма и материја, туку е дел од проектот. Значи, јас апелирам и сум благодарен до граѓаните што покажа голема совест, што и во Скопје, и во овие 2 града Тетово и Куманово се намали брзината на возење, се зголеми сообраќајната култура и покажа дека и без казнување можат да живеат по европски стандарди. Останува да видиме како ќе функционира овој систем. Прашањето е дали безбедноста е на сметка на партиски интереси или на вистина на сите им е важно. Да разјасниме, Брана, идејата просветителна и илуминаторска на Назим Буши била добра или лоша? Јас мислам дека е добра. Јас лично, ако мене ме прашаш, да. Малку поинаку го толкуваше тоа што го направи Назим Буши. Не, јас викам дека... И сега, освен пратениците, задоволен што е Куманово. Благодарен и на Назим Буши за ваква реформска затоа сме го продолжиле проектов. Идеја. Значи, види, арта проектов бил добар и ние сме го продолжиле да го имплементираме. Сега тие не успеле да го имплементираат, за жал. Ние сме го продолжиле со имплементација. Меѓутоа, одлуката ви зборам дека одлуката каде да започне била донесена тогаш. Ние не сме можеле да ја смениме таа одлука. А јас лично сум среќен што Куманово е дел од Safe City во прва фаза зборам и што Скопје ви таму функционирам работа и Тетово каде што имам многу пријатели. Така што тоа е добро. Ке работам како пратеник да што поскоро се прошири во другите градови за да немаме смртни случаи. За некој ден се навршува 1 година од смртта на Фросина, која што беше згазена, младо девојче, која што беше згазена на партизанска од несовесен човек, под алкохол, со 90 и нешто возење час и така натаму сега да не зборам. Добро, Бране, Јас сум среќен што ќе спречиме вакви случаи во иднина. Немаме време да чекаме. Ако не дај Боже меѓувремено се случува едно кривично дело со смртни последици во некој град во кој што нема камери од Safe City или во кој што не се применува Safe City, како ќе се чувствувате? Многу лошо како што ќе се воспоставувате сега во Safe City. Заштита на човечкиот живот во еден дел од територијата, а не во другиот дел од територијата. Ваквата логика на размислување е позитивна и јас се сложувам со вас. Ова е целосно нееднаков закон кон сите граѓани. Како што
Ама сега зборуваме заслужуваат дека заштита ова што го зборуваш ти, јас се Скопје, сложувам Тетово, со тебе. Куманово, така заслужуваат заштита и во другите Така е. градови. Така е. Меѓутоа, Ама и вие велите дека прекршителите дека се дискриминирани Скопје, Тетово и Куманово. меѓутоа, прекршителите на правилата, како што заслужуваат санкционирање во Куманово, Скопје и Тетово, така заслужуваат санкционирање Апсолутно, и во тоа немаме дилема. И во пожестоко. сите други места. Не знам сега за пожестоко. Па не мислам знам дека колку кривичните ќе- дела ти ги спомнавте вие. Санкциите може да, таму може да Во кривичните разговараме. дела зборам. Меѓутоа, едни прекршители да се ослободат, Ама не а може да се други ослободи, Арто, па како како да не ги може? ослободиме, Како ајде, на пример кажи. сега еден прекршок што се случува во Гевгелија го евидентира ли Safe City? Ако го санкционира полицаец, било Ама каков да, сообраќаен ама Safe прекршок, City ќе камера биде- дали го санкционира? Не, Safe City сега станува збор, пошто полицајци ние нема држава без полицајци. Полицајци сме имале секогаш и сообраќајни, да. Ова е само алатка Меѓутоа која што ова е помага да го Safe City, друг безбедноста да ја систем подобри. веќе, да. Така е, Safe City, така дали е. сега санкционира еден прекршител на правила во Гевгелија? Штом ќе се Како што постави санкционира камера, во- ама ќе не, санкционира. Не, штом ќе се, Така тоа е идно време. Така, апсолутно. Да, Ама меѓутоа кој во проект овој е момент реализиран кога ние одеднаш? кој не Кој проект е кој реализиран закон може одеднаш? така да се применува? Кој закон? Постулатите Ајде на- законот за против пушење. Ќе збориме за Да. тоа. А само да го Дали си завршиме ова. согласен тој закон, на пример, да се применува првично само во Гевгелија, Скопје и Охрид? Согласен сум на цела Нели- територија, нели меѓутоа е- зборуваме сега за истото Safe е, па истото е, ама не може Не да е истото, зборуваме Марта. за Не е Safe истото. City, а да не зборуваме за Добро, Знаеш да, зашто да не е се исто? надржи Ве молам, фокусот на Вака. Safe City. заштита на личните податоци. Ќе го збориме тоа. Само да го завршиме Треба овој да дел. важи Во за делот сите на граѓани, за прекршоците. сите граѓани. Апсолутно, и да тука се немаме применува дилема. Сега, јас полицијата да вака има ќе- мерки да го применува во целата територија Ај вака на да државата. размислувам. Мене ми се свиѓа ова последно што го зборите, значи треба да се имплементира во цела територија. И тока се слагам. И ќе го работиме ова. Меѓутоа, не можам да зборувам дека прекршувањето треба да биде амнестирано. Значи, ако зборуваме како политичари, ајде да дадеме апел на граѓаниве. Еве и Да, вие спомнавте дека ќе се прекршоците, па казните, па ќе се собирале пари. Ај вака да направиме, да дадеме апел до граѓаните да возат совесно, да возат онолку колку што е пропишано и колку што сме се договориле како општество согласно законот за безбедност во сообраќај, ако е дозволено 30, сите да возиме 30, ако е 50, сите да возиме 50, Да. ако е автопат да возиме таму колку е дозволено, сите да дадеме апел и тогаш ниту ќе има казни, ниту ќе има пари повеќе во буџет како што некој имплицира што е вака смешна теза, ниту ќе имаме проблем од нееднаквост, еднаквост и било што. Поентата е дека ние треба на граѓаните да им платиме апел, да ги почитуваат нормите, законите, стандардите, нешто што е европска норма, а не да им укажуваме дека треба да вршат прекршоци и нема да бидат Не, санкционирани. тоа не го реков јас, тоа вие го кажувате. Не, Не знам добро. како го парафразирате тоа. Па Јас затоа не што кажувам дека кажуваме треба да дека ги ќе бидат прекршат дека во правилата. Куманово да речеме ќе бидат казнувани. Јас си велам дека Прекршителите ако на не возат нема да бидат казнувани. Прекршителите на правилата треба да бидат ставени во иста вага. Исто да се мери прекршителот во Гевгелија и во Тетово. Исто се мери. Ама Јас не ако се- дојдам во преку Тетово, Safe City, дали ќе ме казнат? Преку Safe City, ама не доаѓаш во Добро, Тетово. веројатно, Доаѓам како не доаѓам. да, Мислам, веројатно имате тоа тука не различен доаѓаш, не законот дека не доаѓаш, Па не, Куманово, живеам таму, не, ќе не. видиме. Добро, не е проблем Куманово. Ајде Гевгелија да видиме. Дали прекршителот од Тетово и тој од Добро, ајде, Гевгелија логика да се пред имплемент- иста правда? Апсолутно предист. Ај оваа логика да имплементираме на автопат од коридор 10. Не се, затоа што Во во коридор Тетово 10 има, возат само има Кумановци? камери од Safe City, а во Гевгелија нема Добро, а камера од Safe како City. оваа логика ќе ја пресликаме на коридорот 10 автопатот на од коридор 10? Тоа Како прашајте ќе го го подносителот на Не, од аспект на вашава логика. законот. Дали по автопатот од коридор 10 возат само од Куманово, Скопје и Тетово? Не, возат и странски. Дали и за граѓани, нив ќе не. важи истиот закон? Да, ќе важи. Значи, еднаквоста Ќе си важи. постои секаде. Ама Поента е да не ги правиме прекршоците, Арта. Добро. Поентата да не ги Да правиме имаме безбеден прекршоците, сообраќај. да не ги правиме Да кривичните сите дела. да сме сигурни Јас дека сум кога нашите деца ќе апсолутно шетаат за по тоа. улица, нема И некој на затоа сум пешички да ги правник, удари. Пошто сакам почитување Знам, на и затоа правила. дебатирам. Меѓутоа, правилата треба да важат за сите. Све друго е селективна Ќе важат за правда. сите, а вие Че можете кога да го ќе Дали прашате? може важат, би ќе го требаше да поздравиме. дадете Кога ќе шанса, важат, ќе го дали може би поздравиме. требаше Да, требаше да очекувам. дадете шанса како што беше договорено на лидерската да речеме еве на овој Јас- закон, а потоа да оставите простор за сите ваши дилеми и да се имплементираат понатака.
Ова е сега хипотетичко прашање. Битно е тоа што се состои во да дојдам до законот. причината за вашиот потек. Добро. Нееднаквоста кој што ни го сервира овој закон, било како жртви на прекршоци, било како сторители на прекршоци, е главната причина и двојазичноста која што не се применува. Се споменав и лидерската средба од фактички ова беше една од темите кои што барем според изјавите по нејза беа јавно кажани дека се дискутирало за народниот правобранител. Еви денеска се успеа да се обезбеди бадентер, иако чином вие останавте против овој предлог. Фатан се јами, меѓутоа што друго според вас разговараше вашиот лидер Ахмети на таа лидерска средба? Ако се земе предвид дека вчера имаше една изјава каде што кажа дека уште лани договарал со премиерот Мицкоски предвремени парламентарни избори, вие постојано тоа го барате. Дали оваа средба низ призмата на ДУИ беше параван за барање предвремени парламентарни избори или навистина оние приоритетни прашања за кои што еве сега видовме дел не се согласуваат? Што се зборувало на лидерската средба, не мислам дека лидерите сами, сите присутни на таа лидерска средба, откако заврши, го рекоа или го кажаа тоа што требаше да се кажа, и ја не би навлегувала подлабоко во не навлегувам подлабоко во тоа што се зборувало, бидејќи затоа и тие средби се затворени за јавноста. Дали е ова параван, дали значи нашето одење беше таму, бидејќи ние во изборите од 8 мај бевме пред инженерингот што се направи од страна на ВМРО и Вреди, бевме втора по големина опозицијска партија. Ние имавме 20 пратеници, а СДСМ имаше 19, па после ни зеде еден пратеник Вреди во шестка и ние паднавме 19-19. Сега некои пратеници се излезени од фронтот, меѓутоа првично после објавувањето на првичните резултати, ние бевме прва по големина опозицијска партија и ценевме ова одлука е донесена унанимно во Генералниот совет на ДУИ, дека треба да се присуствува, треба да се застапи и како опозицијска партија, но да се застапи и како најголема албанска партија во државата. Но ДУИ останува на барањето за предвремени избори. Што се однесува до предвремени избори, да, ние постојано сме ги барале и се уште ги бараме предвремените парламентарни избори, а дека во врска со изјавата на нашиот председател вчерашната што ја спомнавме, дека имале некаков договор со премиерот господинот Мицковски, да, и тоа било дел од агендата или од дневниот ред на едно од минатогодишните, мислам, централни председателства на ДУИ, каде што исто така унанимно ја поздравивме таа одлука или го поздравивме тој постигнат договор и чекавме во октомври да имаме заеднички парламентарни и локални избори, но тоа не се случи. Ние сме опозиција, не се почитуваше тој договор, како да кажам, поблаго. И еве сега ВМРО и Вреди треба да испорачат тоа што го ветуваат цело време. Петрушевски, тие најави по лидерската средба, особено од господинот Ахмети за тет-а-тет средби со премиерот Мицкоски, отворија некои прашања во јавноста од аспект дали сега ВМРО ДПМН ја омекнува реториката кон ДУИ, ако претходно постојано велевте дека нема што со нив да се седнува на маса, освен за одговорност пред законот, и дали е точно дека навистина премиерот Мицкоски договарал лани со Ахмети одржување предвремени парламентарни избори? Па апсолутно не е точно и такво нешто нити се слушнало, нити некој изјавил, нити сме виделе во било кој медиум да било лиферувано такво соопштение или информација. Така што демантирам дека такво нешто се случило, нити па некад во ВМРО ДПМН сме разговарале дека имало некаков договор за предвремени избори. Нашиот став беше континуиран цело време дека на Македонија не се потребни избори. Но разбирам ДУИ да бара избори, и тоа е легитимно, тие се опозицијска партија. Добро, ДУИ
е добро што бара избори. Меѓутоа, чудно ми е што СДСМ па секој ден со соопштенија бега од избори предвремени, така што таму па некоја друга ситуација се случува. Не знам што е како, меѓутоа дуи се конзистентни. годинава предвремени Не, избори? нема да има избори затоа што согласно законите во Македонија тоа ќе значи застој доста на многу процеси во државата. А затоа една од она што го разговараха лидерите на лидерската седба беше и менување на тие закони и она пржинска влада и така натаму, зашто ете не се постигна консензус, меѓутоа не, на Македонија треба раст, развој, економија, реформи, европски стандарди, се она кое што го правиме и ќе го правиме во наредниот период. Меѓутоа јас знам една друга вистина која што се случи во канцеларијата број 230 во Собранието, која што е канцеларија на нашата заменичка координаторка Дафина Стојановска, каде што лидерот на ДУИ по изборите нудеше коалиција за власт и нудеше еден министер помалку од она кое што сме го договориле со Влен и нудеше да нема председател на собрание. Таа вистина јас ја знам и денеска истата вистина ја објави и Дафина Стојановска. Така што ова е вистината, ова се друго е политичка Која чива вистина е политичка манипулација со цел да се спречи падот. Ние покажавме денеска и тоа е многу битен факт дека Нашиот пат или вашиот пат? ние оној пат Кој на граѓаните кои што го изврвеле на избори. Кажи. Ние денеска покажавме дека може по кој знае кој пат да обезбедиме 2/3 мнозинство за проекти кои што се од интерес на граѓаните. Ова неколку пати се случува. За прв пат без ДУИ, меѓутоа покажавме дека ВМРО ДПМН знае да преговара, има отворен диалог со сите, разговара со сите, ги прифаќа забелешките, што е едно нормално политичко действување на една европска политичка партија. И тоа е добро и тоа ќе продолжи во наредниот период. Покажавме дека можеме и да обезбедиме Бадинтер за работи кои што се битни за граѓаните, кои што откочуваат многу процеси, кои што народниот правобранител нема да бидеме веќе критикувани во извештаите на Европската комисија, се на кое што сме го имале во изминатиот период. Така што јас апелирам до ДУИ да се реформираат, да бидат конструктивни, да на дело го покажуваат она кое што барем вака во говорите го покажуваат, а тоа е европски вредности и нормално да како конструктивна опозиција разговараме, прифаќаме забелешки, нивните укажувања кои што се во настока на подобрување на одредени процеси, ги прифатиме, ги имплементираме и се тоа да резултира со едни подобри политики за граѓаните на Република Македонија. Дали ова точно што го спомена Петрушевски, кога вие имате една вистина, тие имаат друга вистина, дали господинот Ахмети е точно дека нудел на Мицкоски министерства?